286 или три пати повеќе пациенти се прегледани неделава на инфективната клиника во однос на претходната. Од нив 12 со потешка форма на грип се хоспитализирани. Директорот на инфективна Фадил Цана вели дека пациентите се на возраст од 18 до 65 години и повеќето се со посложена клиничка слика, а најголем дел од нив не се вакцинирани. Пикот очекува да биде следните недели. Кај двајца е потврдено вирусот на инфлуенца тип А, а другите се клинички случаи од хоспитализираните, од кои едно е потешко болен и е на интензивно лекување. Пациентот е интубиран и е на механичка вентилација. Кога се отежнува клиничката слика, тогаш се освестуваме колку значи имунизацијата. Претежно се пациенти кои не се вакцинирани против сезонски грип, кај некои, ете, за жал, и се усложнува здравствената состојба. Помладите пациенти се хоспитализираат на детската клиника, а најмладиот пациент на сезонскиот грип е на возраст од еден месец, информира директорот Реџеп Мемеди. Вели дека вкупно на клиниката има околу 100 деца, од кои триесетина болни од сезонски грип. Во однос на сезонскиот грип, бележиме исто така и на нашата клиника пораст на бројот на пациенти кои имаат симптоми на грип и слични состојби слични на грип. Најголем дел од нив имаат полесна симптоматологија, се третираат амбулантски. Сите се во стабилна општа состојба, се разбира, на почетокот помалите деца, односно доенчињата, ако имаат потешка клиничка слика, имаат изразено отежнато дишење, имаат потреба од кислородна поддршка и така натаму, од посебен третман, меѓутоа, за среќа, завршуваат сите добро. Освен во детската клиника, најмладите пациенти се хоспитализираат и на детската клиника во Козле, а според информациите оттаму капацитетите се веќе исполнети и дневно се прегледуваат и до 250 деца. Според последниот извештај на Институтот за јавно здравје, бројот на заболени последната недела е драстично зголемен, а доколку трендот продолжи, најавија дека е можно да предложат препораки за мерки, вклучително и пролонгирање на стартот на второто полугодие.